Во борбата против климатските промени мораме да ги намалиме емисиите на СО2 колку што е можно побрзо, рече Акио Тојода, претседател и извршен директор на Toyota Motor Corporation. Освен на батериските погони, јапонците се потпираат и на горивни келии. Тојота планира да лансира 30 електрични автомобили на светскиот пазар до 2030 година. Започнува со електрично спортско корисно возило BZ4X, развиено заедно со Субару, кое се очекува да се појави во Европа во наредната година и да биде оснивач на едно семејство целосно електрични модели. Следува спортско корисното возило со средна големина со три реда седишта и мал кросовер кои ќе ја надополнат серијата BZ. Концептот би требало да има потрошувачка на енергија од само 12,5 киловат часови на 100 километри. Со воведувањето на новите електрични автомобили кои го вклучуваат и Лексус, Тојота има за цел да ја зголеми глобалната продажба на 3,5 милиони единици на целосно електрични возила. Најдоцна до 2035 година, Тојота планира во Западна Европа да понуди исклучиво автомобили без емисија на штетни гасови, под услов да има соодветна инфраструктура за полнење на електрични автомобили и полнење гориво за модели со погон на водород.